16 месеци во агонија живеат велешаните Тодор и Валентина Стојанови, откако нивната 28-годишна ќерка Здравка загина во сообраќајна несреќа во близина на Белград. Свесни се дека неа ништо нема да ја врати. Но како солна жива рана ја доживеале пресудата која ја доби возачот на автомобилот, братучедот на сопругот на нивната ќерка. Во спогодбена постапка со обвинителството, Љупче Теовски е осуден на една година затвор. Родителите на Здравка за пресудата дознале случајно кога отишле во судот да прашаат докаде е постапката. Не би посакала на никој да му се случи вакво нешто. Како има срце ова да го направи? Тоа да ги се прашаме, нив, тие што се инволвирани во ова, со која душа ова го направи? Знаат ли они низ каков пекол ми ја поминуе? Како тие што пресудуеле би се чувствуеле за нешто малку подалечно од ова што нас не се случило? Како они би се чувствуеле? И како би се чувствуеле кога ќе им соопштат дека некој за нивното деде донел пресуда, а ние родителите не сме важни? Стојанови не знаат речи си ништо за несреќата. Автомобилот кој се враќал од Белград излетал од патот. Во него биле нивната ќерка и зетот и неговиот братучет со сопругата која била тешко повредена. Здравка загинала на место. Двајцата мажи поминале со полесни повреди. Возачот Теовски не добил ниту притвор и веднаш бил пуштен да си оди. Според пресудата, во моментот на несреќата тој возел со 103 км на час. Таткото на Здравка се сомнева во веродостојноста на оваа информација, за која вели дека била битна при одлучувањето на висината на казната. Ауди А6, што мислам проверив дека е тешко, иде до 540 или 60 кг по сообраќајна, да излета со 103 км, и да има такви оштетувања, не е можно. Обвинителката Анастасија Миланова, која го водела предметот, вели дека случајот е затворен откако обвинетиот се спогодил со обвинителството и добил една година затвор. За неа оваа постапка е законска, а за повеќе информации не упати кај незина колешка, задолжена за односи со јавност. Таа пак не замоли да ја оставиме време до утре за да го види предметот. За Стојанови утеха нема, но ја бараат правдата за нивната ќерка за да можат да продолжат со животот. Значи за мене додека они не докажат спротивното, за мене она е убиен. Стојанови се сомневаат во спрега помеѓу обвинителството и осудениот Љупче Теовски. Бараат од Советот на јавни обвинители одговорност за обвинителката која го водела предметот. Го известили и народниот правобранител од кого очекуваат заштита. Во меѓувреме, Љупче и Валентина Стојанови ќе продолжат да ги бараат одговорите на многуте мистерии во која обвитка на смртта на нивната ќерка.